Намерата е да извршат спојување на АД Тутунски комбинат со двата ДОЕЛа, со единствена цел да ги прикријат загубите од над 100 милиони евра, создадени од директорите на ВМРО-ДПМНЕ. Еве како создадоа 100 милиони евра загуби по години во периодот од 2007 година до денес, до 2015 година. После 10 години брутално раскрчмување и продажба на сѐ вредно во тутунскиот комбинат, вредноста на имотот на комбинатот го намалија за пет пати. Односно, од 5 милијарди евра, 5 милијарди денари во 2008 година на 1 милијарда денари во 2015 година. Вредноста на акциите на тутунскиот комбинат од 2007 година до денес е намалена за осум и пол пати. Во 2007 година акционерите една акција можеа да продадат за 1698 денари, а денес ни за 200 денари не можат да ја продадат таа иста акција. Катастрофа! Во моментов, некогашниот тутунски гигант, од кој егзистираше цел Прилеп, е претворен во мануфактурно погонче за производство на цигари и еден обичен пункт за откуп на тутун. Лаже Дерменџиев дека соработката со Филип Морис е во нагорна линија. Само во последните две години испуштија 600 работници, а во најава е отпуштање на уште 200. Тоа се делата на ВМРО-ДПМНЕ. После 11 декември, новата власт, предводена од СДСМ, ќе побара ревизија на целокупното работење на комбинатот. Одговорност ќе сносат сите инволвирани.